Ukao u nas. Чекай, па да слушам луѓе од нас. Па да слушам луѓе од нас. Е, не сите, не куптрмете се, момци! Е, разби се! Разби се, еве го! Еве го! Абе, еден ќе ги врзи! Штите долу! Лежи! Лежи долу! Лежи! Лежи долу! Долу! Пази грб, пази грб! Врзи го бе, одна пичка умата. Врзи го одна! Пази грб, пази грб! На вас пукат! Дали е пичката! Колеги, ајде! Главата доле маму ти. Ајде на мене Позовите на вера. Ја користеле само? Да. Ама не мам да те ни... Ето, вау, и тука.